Во друштво на еден од најдобрите македонски дефанзивни фудбалери, човекот кој со Стеау од Букурешт играше во Лигата на шампионите во главната групна фаза, сега е еден од главните двигатели на Мелбурн, нашиот репрезентативен дефанзивец Данијел Георгиевски во недела попладне. Данијел, ти благодарам што си тук. Е, фала што ме викнавте. Болен пораз од Белорусија, пријател. Па, не сум баш задоволен, да ви кажам искрено. Малце... Не знам, сега, не сум, вие видевте от такмите, си да погледна, си да имат свои критики и све, али ние сами себе не сме задоволени што нашата игра после 20 минути добро, све позитивно идеше после голот и после... Мислам, со голот и све, а после тоа не знам што се случи, али... Сега ќе видиме, не знам, сега, не сум... Каде грешиме? Каде грешиме? Не знам да ви кажам искрено. Треба видео да седнеме да направиме, да анализа направиме, да видиме кај се грешките, каде се смени тоа таа утакмица, па тогаш погласно ќе ни биде таа. Сите очекуваат дека против Белорусија можеме да запишеме победа. Белорусите ја запишаа првата победа во квалификациите во Скопје. Загубени ли се овие квалификации за македонската репрезентација? Па са тешка група. Крај ден ја никој, ние играчите кои видовме од почеток со кој паднавме во групата, не е баш лесно. Се знаеме дека не сме ни голема држава да очекуваме прво, второ, трето место тука некаде. Али пак, треба да покажуваме наш квалитет. И са тоа со Белорусија вчера што се случи, пак да кажу, не сме задоволни. Али, гледе, никој не се знае, може сега и нови играчи доваѓат и да се прилагодиваме, да се, знаеш, као да... да станеме една фамилија пак. Па се со време, со време. Чим тоа е нова генерација, со време ни треба малце. Утре играме пријателски надпревар против твојата Австралија. Ти си роден во Сиднеј. Да. Твоите родители се мајка ти од Штип, татко ти од Скопје. Да. Ти си роден во Австралија. Да, да. Како ќе го доживееш надпреварот против Австралија? Па, не сум мислил до сега, да ви кажам искрено. Утакмицата со Белорусија ми беше побитна. И сега тоа што е завршено, да кажеме, и сега со Австралија, нема да кажам дека без притисок ми биде малце, али утакмица си утакмица. Да веќе сат, за сат и по е готово. Па затоа бидно да направиме барем подобра игра од за вчера. А исто време, австралијски се многу јаха репрезентација. Азиски шампион. Азиски шампиони, бев гледав утакмиците неколку. Добра екипа имат, добри играчи имат, али сега ние, како гледаме секој утакмица, ние гледаме за нашите позитивни. Австралија одигра 2-2 против германците, против светските шампиони пред неколку денови. Беа пред победа. Да, да, тоа не е баш добро за нас, да ви кажем искрено. Имат доаѓаат со искуство, со позитивна енергија против нас, па сега ние што изгубивме не баш под многу добро, али ние со големите репрезентации мислам добро за игра. Добро сме заиграли до сега. И сега мислам тој ќе очекуваме во понедек исто. Кога играше во Стеау, во Букурешт, постојано беше на, ако не на насловните, на првите страници на вестниците, беше многу популарен во Романија. Колку си популарен сега во Мелбурн? Во Мелбурн, не знам да ви кажам, ја не знае во Стеао додека, еве, као вие сега што ми кажувате, не го гледав таа работа. Мене работа беше само футболот, разбирате, и сега, што надвор од футбола што се дешаваше, некојаш превише да влезеш во тоа. Австралија е друг менталитет, сега, они го сагат футболот, али има и многу врски на спортови, и сега, чим е таква држава, другачи се е. Другачи се, има каде познат по улица, оно, а Австралија таков менталитет што е све по-лесно, по-лавовно, не е као футболот што беше во Стеао, по нон-стоп да ве гледат што прават, што ово, но... Дори имаше спекулации дека Данијел Георгиевски е во врска, многу повеќе од пријателска, со една од керките на генералниот директор на Стеао. Керка му, да, тоа добро другарка ми е, да ви кажем искрено. И генералниот директор ми оме донесе, као да кажем, од прв ден со него много се... Доживеме сега човекот во затвор. Он во затвор, али пак имаме контакт, да ви кажам искрено. Пак се преку други луѓе контактираме како е живот, како се. Значи, он ми е на терен, као, мислам, фудбалски терен, као татко, во некој смисла. Много сме близки, много све. Тие шпекулации што се случува, не знам од каде добија информација, али тоа е медија, во една смисла. Тоа во Румунија беше
не беше 101-а, беа многу такви работи, па затоа тоа е дел од фудбалот, само да кажам. 6 години беше во Хрватска. Сега си во Австралија. Неколку години беше во Романија. Каде се чувствуваш свој на своето? Па ја во Румунија со фудбалот многу се дигнав, да кажам, сега со таков клуб, со такви услови, нивата како игравме со Лига Европа, Лига Шампиони, тоа сакав. Тоа и затоа додав во Европа, да ви кажам искрено, да го доживам тај големен ниво на фудбал, на фудбал, на профил на фудбал и све. И во Румунија многу што ме сака и многу што мене ми се свигаше и се залуби во државата, во со луѓето што со клубот. Многу беше, многу повеќе порасно во Румунија, да кажеме, од Хрватска што бев пред тоа. Сега во Австралија? Сега во Австралија, како се прилагоди фудбалот и јазикот ми е ист, тај австралски диалект што го имаме. А одма се прилагоди фудбалот, почна утакмиците и све и полека, ја Мелбурн не сум го, некојаш не сум бил пред тоа, па ми беше интересно и уште ми е интересно, али знаеш, се прилагодуваш кај во колку време патуваш се од Мелбурн до Скопје? Во авион само 20 сати. Со чекање така нешто цел ден, 24 сати. Така. Но секогаш е желбата да се помогне на репрезентативниот тим и да се надеваме дека ќе биде добра виднина. Па ме викаат оти вратно ме ценат. Тука ја исто би дал све за репрезентацијата и они ме викна, они ме донесе во Европа, да кажеме. Јас стигнав до ово, до што сум јас сега од репрезентација, па никој што нема да заборувам. И сега што Австралија доваја, прашува дали би играл за Австралија, ја не. Македонија ме направи што сум и сега пат и со грешки, со позитивни, со лоши работи, сега пат сум позади Македонија и било што. Твоите родители се во Австралија? Да, цела фамилија ми се во Австралија. Тие се во Сиднеј, ти си во Мелбурн? Да. Доаѓаат ли на превари? Не толку често. Али пак ние кога идеме во Сидни се гледаме ден пре утакмица кога идеме се собираме цела фамилија, ние сме 20 души и други клубот вика бе што е од секој дел од секоја страна гледаме само твоја фамилија доваѓа, али во Мелбурн довајат и братчет и мајк ми, татко ми, брат ми извини со фамилијата, кај доаѓа по чак пат, али е блиско са време, не е веќе 26 сада како што беше последните 8 години. Постојано гледаме фудбалерите, спортистите кога излегуваат од автобус на тренинг, да се облекувал на, со слушалки на уши. Што музика слушаш? R&B. Ремикс, така, као по-лабовно, по-концентрирано, знаеш, флегувам во своја зона, како да кажам. Не сум повеќе, мислам, многу хаус музика слуша, тоа мислам во дискотека да сум во некој смисла. По-лабовно музика, релаксирање. Така, во таа смисла. Кога би бирал со разум, би ја избрал Австралија или Македонија? Како мислиш? Кој би бирал? Со разум, со памет. Со Македонија. А со срце? Македонија. Со срце за Македонија. Даниел Георгиевски беше гостин во Недела попладне. Даниел, ти благодарам. Многу среќа во натпреварот против поета Австралија. Сега не заборавите која е најдобрата мобилна мрежа во Македонија. Тимобајл.